Во рамки на седмото коло од плейофот на женската ракометна Суперлига, екипата на Стибо во Штип доживеа висок пораз од шампионот Ѓорче Петров со резултатот 18-39. Сосема беше очекувана оваа голема победа за лавиците кои се на добар пат да ја одбранат титулата. На почетокот од мечот Стибо парираше, но потоа Ѓорче Петров влезе во голема серија и на полувреме имаше 12-22. Во вториот дел беше потврдена високата победа од 18-39. Марија Анчева стандардно за Стибо беше најдобар стрелец со постигнати 13 од вкупно 18 гола, а кај лавиците се истакна Емилијана Ризовска со шест реализации. Металург Автокоманда со 30-32 славеше триумф во скопското соочување со Вардар, а на тесна победа се радуваше и Чаир кој со 26-27 го доби тимот на Куманово на гостински терен. Овој викенд започна и натпреварот од плејаутот, каде тимот на Спартак на домашен терен со 31-23 го декласираше Шампион, додека пак Деспина на домашен терен беше подобар од Ѓорче Петров 2 со резултат од 28-25. Екипата на Овче Поле во Свети Николе со 28-22 беше убедлива против Струженка во меч каде Јована Конева постигна 12 гола за домашниот тим, а пак Маја Раткушиновска имаше пет реализации.